тука кај нас. Е, баси мајките. Значи, у модерен се невработени. Е, тука 40% се модерни. Е, не тука, у државата 40% модерни. Општо у државата 40% модерни, разбираш. Тука има некој, ти, брат, вработен ли си? Па нормално дека си вработен, кај ти пари за карта? Шо? Е, чекај. Вработен и женет, така ли е? Нормално, не, бе. Брат, кредит имаш? Два кредита. Два кредита, бе. Кола имаш ли? На старо ли е? Е! Ја, ја, стани да го видат, молим те. Стани да го видат. Ајде, ајде, ајде. Види го. Е, ова е. Добро, браво, браво. Значи, установивме дека ти не си модерен, ти вработен ли си, брат? И Иване не е модерен, добро, ти вработен ли си? Не, е модерен човек да видите. Стани да видите, модерен човек. Ја, е, види, значи, дој, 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 дој. Види го, модерен човек. Еве, еден модерен, дотеран човек, не е вработен. Ти, брат, за да, така, дотеран, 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 Е, слушај. Плюс тоа, на кошулата има кај да си стави за спонзорите тука што ќе му се. Абе, како се совлече, еден повеќе не клеца се обичка. Не, не, добро, седи, седи. Седи, бе. Па, добро, добро, супер. А, добро. Е, е, е. Е, е, видиш. Е. Него, слушај сега. Шо? Јас сфатив дека боле е да си невработен. Добро. Затоа што имаш време за себе, бе. Ау, а значи, тоа слободен човек си. Не што има, значи, имаш време за себе, отколку што имаш време за себе, многу ти се. Ебе. Ебе ли рече? Ја, повеќе. Срамота. Срамота. Стари луѓе има тука, човек. Е, не се стари, ве се повозрасна генерација. Не ле гледаш госпоѓата во години, што е? Да, гледам ја. Пуст. Не, не, да, добро, да. Срамота е. Али ебе ти се. Шлакна ми го сега, поштено. Благодарам. Е, па, позади сцена пак ќе ти го шлакнам. А, да, не си, ќе го примам со задоволство, бе. Ја сега ќе ти го давам, ти прими го како сакаш после. Биди понежен, немој ти ко министерот само грубо да те. Ќе те намачкам. Добре, сега. Многу за такви работи. Многу бе, многу бе, е, и разбираш ли, и овие, не ми е јасно, овие невработените, многу време имаат за себе, ама шо прават цело време, бе, брат? Брат, не, треба ли некој да оде у Сити Мол таму? Таму. Таму? Таму. Таму ли? Таму е. Стевче ќе го прашаме, мислам дека е таму. Стевче се знае. Се знае. Тоа е негово, да. Најгоре. Значи, значи, треба ли таму некој да пие кафе? Купува Зара Мара таму, не знам што тие. Треба да купува. Пуленбер. Што е тоа Пуленбер? Повлечи ја мечката. Влечи мечка. А, чекај, а треба ли некој у кафаните да седи? Да, треба, брат. Ама ја нешто имам приметено. И пуно е, ццка у Ја имам приметено дека по кафаните само невработени луѓе има. Шо мислиш ти? Од кај им пари, бе, на тие луѓе? Од кај ја знам, изгледа газдата стои пред кафаната и по 100 денари дава на сите. Па нека врте парата сега. И така. Шо ти е тоа? А, ова е пуканки. А? Ова се пуканки. Шо овие пуканки, бе? Му ги донесов, бе, мезе за вискито на министерот. Лешниците скапи се сега. Ама гледам нешто испукани си му ги донесел. Е, па, брат, сега не бива тука на решето да ги пука да му мирисе од кабинетот, бе. Пуканки, бе? Еј, шо? Заебал си ја работа. Зашо бе заебал си, шо бе пуканки? Плаво имат. Не, не, стварно плаво имат, брат. Ама знаеш шо? Молим. Па и не е толку страшно. Оти. Ово црвеното е подоминантно, да ти кажам. Викаш, чекај, бац, ај, молим те, види. Далеко, да видиме дај, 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 утре, на плаво или на црвено. Ајде, дај, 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 црвено, дај, молим те, види. Ајде, ја, ја, так, црвено е. Добро е, у пичку, брат. А вај министерот црвен ли е? Па, по тапетите изгледа црвен. Црвен, бе. Знаеш шо, викат, воа плавото било 20%. Бе, мами, колку? 20%, 4, 15. Бе, ама, ако жените и шваренките гласаат за нив. Вечерта, вечерта. Под услов да се расположени. Не се смеете, изгледа многу плави има тука. Од плавите. Не е страшно. Не е страшно. Тоа е, како ти кажам, реалната слика е во. Ова ти е, знаеш шо, ова плавото ти е пет-шест општини преку сила. Сега пет, ама и Стевче го нема, сега четири се, брат. Брат, помалце, една општина помалку е. Без Стевче помалце се, брат, сигурно. Сеј, сеј. А, по шатор шлакате вие. А, а ти нели му носиш поклон на министерот? Не! Не, не му носам поклон. Добро е, брат, ти кога влагаш у туѓа куќа. Добро, имам влезено у туѓа куќа неколку пати, да ти кажам. Ти е, честитам. Фала. Е, сега, кога влагаш у туѓа куќа со кука. У рацете ли влагаш, мислам, шо влагаш? Со празни раце ли влагаш? Не, не, обично кога влагам у туѓа кука, куќа? Преска згреши кука за тоа. А, добро. Ја улагам со тоа што ми е одспред. Тоа најшо ми штрчи. А, вау, значи не со празни раце, не, не со, не, јас сум, пошто сум глумец, брат, и ја дојде тука за да не ме вработи министерот. И спремам му една песничка, не ја многу спремам, пошто неќем да ме вработи, разбираш? Аха, тебе, така, колку да се рече, ја спреми. Ради Рена, ради Рена. Ако сакаш, ќе ти ја рецитирам сега, да сакаш? Сакам. Ама чекај, маце, ако ти ми ја рецитираш мене песната, јас што треба да го глумам министерот? Абе да, министерот ти биде. Чекај, ако ја го глумам министерот, и шо? Ако ја го глумам министерот, тогаш треба да седнам на фотељата. Да, е, на фотељата.